По сценарио треба да се вклучиме на третото на лица место. Имаме повторно интересна тема. Марија, суштедна интересна тема, македонска мобилна апликација, препознаена од Google Play, деталите од неа и незината соговорничка. Марија, дали се слушаме? Се слушаме, Кате, да, во ова вклучување ќе пренесеме една убава вест, односно дека македонска мобилна апликација, наречена Челенџер, е избрана од Македонија за учество во европска кампања, така наречена We Are Play. А денеска на лице место се наоѓам со Олга, една од кооснувачите на оваа апликација. Добро дојдовте во нашата утренска за почеток. Ви благодарам на поканата и задоволство ми е да ги споделам убавите вести со вас денес. Кога се ја основавте оваа апликација и освен вие, кои се оние коосновачи на истата? Идејата за самата апликација потекнува многу одамна, всушност од ноември 2018 година, каде што ние сме сега пет коосновачи, но тогаш бевме тројца кои што се запознавме на стартап викендот во Скопје. Јас, Теодора и Стефан. Таму имавме една идеја како да ги мотивираме нашите сограѓани да направат нешто за аерозагадувањето, односно да користат алтернативни методи на транспорт. Баравме начин како тоа да го направиме и после долго размислување, морам да кажам, и после долги состаноци по кафулиња, решивме да направиме мобилна апликација која што ги наградува своите корисници, кои што печатат, возат велосипед и за секој поминат километар добиваат поени кои што може да ги заменат за попусти во локални продавници. Дополнително имаме предизвици, затоа се викаме челенџер, односно челенџис, каде што за секој успешно исполнет предизвик корисниците добиваат награда. Се разбери, не добиваат сите корисници, но оние кои што се најактивните, најбрзите и кои што успешно ќе го исполнат тој зададен предизвик. Ние сме сега петорица кои што активно работиме, и сме коосновачи, но сме многу усрекни што нашиот тим расте, па сега дојдовме до тим од 12 луѓе кои што заедно со нас се градат приказната на челенџер. Какво беше чувството кога дознавте дека сте избрани за европската кампања? Кога не контактира од Google Play, кое што, затоа што се нашата апликација е достапна на Google Play и App Store, но Google Play сакаат да лансираат европска кампања, која што веќе беше присутна на американскиот пазар, не контактира на мејл, искам да бидам, мисламе дека некоја измама, затоа што се сомневате дека некој од Google Play ќе го контактира некој во Македонија, а особено да сподели вашата приказна за апликацијата. Но благодарение на Стефан кој што дел од нашиот тим, рече не јас кидам на состанокот да дознам што е работата за кампањата. И до самото лансирање си уште ние не бевме сигурни, иако и не поканија на голема конференција која што ќе се одржува во Амстердам следната недела. Иако ги споделивме сите информации, се разбира, не довелиме информации, но за самата апликација, нашата приказна, што се има случувано, колку корисници имаме, што правиме за нашето општество. И кога се лансиравме, сфативме дека е навистина реалност, и еден показател дека не треба никогаш да бидеме изненадени ако ете некаде во малите држави во Европа или генерално во светот ќе ве контактираат за да споделат вашата приказна бидејќи сте им го привлекле вниманието, така да ова е потик за нас понатаму да веруваме кога можеби големи работи ќе ни се случуваат, а не да бидеме сомнителни, односно сомничави зашто токму нас. Велите многу корисници, имате некоја статистика колку корисници досега користат оваа апликација со оглед на тоа дека еве подолго време постои всушност самата апликација? Самата апликација се лансираше 2021 година. Живеевме во пандемиско време, каде што луѓето не се движат толку многу. Но токму затоа и баравме начини како да ги мотивираме за да добиеме повеќе корисници. Моментално бројме над 10.000 корисници, но се надеваме дека во наредниот период тој број ќе расте, бидејќи спремаме на големи кампањи и интересни проекти заедно со големи компании во нашата држава. Токму затоа се надеваме дека оваа екозаедница ќе расте и ќе имаме што повеќе локални супер екохерои. Така да таа статистика е за нас мала, но кога ќе размислите па не е толку мала, но од друга страна тежиме кон поголеми статистики и поголеми бројки, но сепак заедно со овие корисници кои што се со нас од самиот почеток имаме поминато околу 2 милиона зелени километри. Така да право за сите наши досегашни корисници. Хајде за да се зголеми тој број на корисници, всушност да прикажеме како функционира самата апликација на сите оние кои што не гледаат. Дали најпрво сакам да прашам дали може и на Android да се користи и на iPhone, така? Така, да. Може да се користи на iPhone, односно на iOS и Android, но не и за Huawei телефоните, така да тоа морам да го нагласам затоа што имаме многу конфузи со одредени корисници.
А самата апликација може да се најде како Challenger МК за полесно да најдат корисниците или пак да идат на нашиот сайт и директно да ги однесе до линкот каде што може да даунлодираат, односно спуштат својата мобилната апликација. Самата апликација, ако можам да покажам, има активни предизвици. Активните предизвици се спонзорирани од локални бизнеси. Конкретно се гледате членарина за една наша македонска платформа, но се разбира може да се видат и останати локални бизнеси кои во моментот нудат директни награди. Целта на овие предизвици е всушност најбрзите кои што ќе го исполнат да добијат директната награда и потоа да го контактираат бизнесот и да подигнат истата. Од друга страна, се гледат и статистиките колку километри имам испешачено или пак извозам на велосипед и колку CO2 емисии имам заштедено во воздухот благодарение на овие зелени километри. Дополнително тоа што е многу интересно е таа ранг листа каде што може да ги видите сите, скоро сите корисници, односно ги гледате првите 10, оние кои што се првите 10 најдобри во нашата држава. Се гледате себе си некаде на листата, јас сум 82-ра и ги гледате 10 луѓе кои што се под вас и 10 луѓе кои што се над вас, со цел да се мотивирате меѓусебно да ги надминете те и да водите некоја скалило погоре. Дополнително имаме различни беџови кои што можат нашите корисници да ги добијат, и важно на се да се напроруваат, да пешачат, да бидат да се грижат за своето здравје, а воедно да се грижат и за животната околина. Беџовите верувам се за тоа колку ќе извршат активности во текот на денот или пак за изминати километри. И за освоени предизвици. Јас немам освоено ниту еден предизвик, така да немам таков беџ. Но затоа имам освоено многу други беџови во однос на километрите. Но работиме на тоа да додаваме и различни беџови за да може да мотивираме дополнително нашите супер екохерои. Еве за крај сакам да напоменаме всушност за оние дополнителни функционалности кои што ќе ги воведате во самата апликација чину. Да, тоа што го правевме изминатиот период и што се покаже како една успешна приказна за нашата апликација, решивме да им помогнеме на компаниите да ги мотивираат своите вработени да се движат и заедно да заштедуваат CO2 емисии во воздухот. Воедно во компаниите внатрешно организираме предизвици, организираме тимски надпревари, најдобриот тим добива награда од страна на компанијата, а најдобрите тројца добиваат исто така награди на индивидуално ниво. Тоа ни покажа дека е потребно во компаниите да прават различни активности со тоа што ги мотивираат вработените, а воедно компаниите да покажат дека се општествено одговорни и дека прават не ништо само за своите вработени и за околината, но генерално за целокупното општество. Токму затоа се насочивме и се надеваме него во септември ќе биде новата верзија, односно ќе биде Challenger at Work, кој што ќе биде целосно сватен кон компаниите, каде што има различни функционалности, како што е засади дрво, волонтирај, донирај, исчисти го своето мало, или пак различни активности кои што компаниите ги имаат внатрешно, но е потребно да ги дигитализираат, со цел да видат колку вработените и на кои активности најмногу се вклучуваат. Факт е дека имаме компании кои што прават обществено одговорни активности, но ретко кој има следбеност и статистика, тоа јавно да искочи да каже. 100 вработени се вклучува на оваа активност. Затоа ги наградуваме овие вработени, затоа што прават нешто заедно со нашата компанија. Целта ни е да ги поттикнеме компаниите да бидат што е можно повеќе обществено одговорни, а воедно да ги наградуваат своите вработени затоа што взимаат учество во тие активности. Мислам дека оваа цела замисла се надевам ќе се оствари. Ви благодарам за разговорот. Ви благодарам на вас за поканата и се надеваме дека во скоро време ќе дојдеме со уште убави вести. Тоа беше мојата денешна гостинка Олга, всушност која е коосновач, една од коосновачите на мобилната македонска апликација Challenger, која што е избрана од Македонија за учество во европската кампања We Are Play.